Властите во Франција започнаа да го расчистуваат кампот наречен Џунгла во градот Кале. Околу 1200 полициски службеници и десетици булдожери се задолжени за демолирање на кампот, за кој се очекува дека ќе биде комплетно расчистен до вторник. Мигрантите чекаат во редици за да се качат на автобуси кои ќе ги однесат до прифатни центри низ земјата. И покрај тоа што властите беа загрижени дека бегалците би можеле да прават проблеми одбивајќи да соработуваат, во најголем дел целиот процес помина без никакви проблеми. Сепак поголемиот дел од нив не сакаат да го напуштат кампот, со надеж дека ќе го продолжат патот кон Велика Британија. Leave the jungle, where will you go? Do you know the place? Не сакам да одам на друго место. Сакам да сум овде во кампот. Ќе останам овде дури и доколку го расчистат целиот камп. Во текот на изминатиот ден, во кампот избувнаа немири. Мигрантите фрлаа со камења по полицијата, која возврати со употреба на солзавец и набрзо ситуацијата беше ставена под контрола. Во кампот наречен Џунгла престојуваат околу 6500 мигранти кои доаѓаат од Африка или Блискиот Исток. Поголемиот дел од нив се надеваат дека ќе го продолжат патот кон Велика Британија, каде очекуваат да имаат подобра иднина. За сега Обединетото кралство зема околу 1300 непридружени деца.